بسم الله الرحمن الرحيم. Ќе спомниме неколку заврзлами од шејтан. Неколку методи кои ги користи шејтан против инсан, против верници. Неколку негови методи и ќе спомниме нешто со што се лечи ова нешто. Шејтан, нашиот вечен непријател. Број 1, гадаб, лутина. Ова е едно од оружјата, од сплетките на шејтан кои ги користи против нас. Кога човек се налути, не мисли со негова глава. Не мисли со негов разум. Човек што направи сржба лутина голема, негов советчија, негов советник е шејтан, никој други. Човек кога се налути многу, негов советник е шејтан. Многу од злоте дела што се направиле во дујна, од убиство, од такви големи калибри на злодела, бил себе ова лутина. Човек да се налути, да направи нешто, после да се прави пишма. Рекол пегамбар сам видел еден човек како се налутил, му се покажало црвенило на негово лице, му поцрвенеле негови очи и рекол пегамбар сам на сахаби, аз знам еден збор кога би го рекол ова, во што е тој западна, че му се тргнит од него. Кога би рекол а'удhu billahi мине шејтанир раџим, ова што го имат ке него, че му се оттргнит од него е. Ако човек брзо се лути, негов другар е само шејтан. Ако човек секундарски експлодира, еден верник, сифат на еден верник е тешко да се лути, брзо да се мири. Тешко да се лути, а брзо да се мири. А кој лутината е ке него, секојдневна, нешто многу близко ке него, да знаеш дека негов другар е шејтан. Ова е едно. Второ, имат ленливост во извршување на наредби на Аллах Джелешану. Ова е од шејтан оружје против верници. Да добие ленливост во извршување на ибадетите на Аллах Джелешану. Да е толку ленлив да не може ни самиот да направи ни еден ибадет. Секој ден сабав да го клана со изгреј сонце. Ленлив. Ова е, нема ке него никаква раздвиженост за ибадетите, нема никаква воља. Ленливост. Рекол пегамбар сам за еден човек така што го кланал саба со изгреј сонце, рекол на него шејтан му мокрел во негови уши. Човек кога му помени саба намаз до изгреј сонце, шејтан му мокрел во негови уши. Ова е ленливост голема. Друго нешто што го користи често шејтан е везвесен. Да има човек везвесен. Кога не бил упатен, немал никакво везвесен. Кога почнал да се упати, почнувајше од неговиот прв абдес. Ова честа тактика која користи шејтан. Имате еден од шејтани специјално кој доаѓа кога верник земи да абдес, да му прави везвесе за негов абдес. Ова често сум го слушал од наши браќа и сум видел со мои очи како брат како фока во вода се капит и вели немам абдес. Ги мие негови раци. Кога заврши со негови раци, десна негова оди кај негова лева, моја десна не сум ја изгубил. А гледа таа чулбо, вода теши до неа лом. Не го правил мес негова глава. Ова везвесе од шејтан. Ова везвесе од шејтан. Па после дошол пред џамија, имам абдес, немам абдес. Ова се нешта што може за некој че гледа вака мали, ама има некои големи проблеми со мене. Дошол пред џамија, немам абдес. Имам или немам. Ако дојдеш во ситуација имам или немам абдес, имам ја. Во фик, во ислам, имам ја. Имаш или немаш, не си сигурен, имаш и имаш. И треба на ова вака да му појше. Вака да го сузбиеш на ова. Заврши од нужда, излезе од нужда, заврши, позеде абдес, осети дека ми излезе некоја капка од мене, мокраше или нешто. Ова шејтан. Не треба да му дозволиш ова, зашто ова мој да те уништи. Ова мој да те скините. Да те ослаби толку да немаш концентрација во ниеден ибадет. Значи треба да бидеш многу прецизен. А да знаеш дека Аллах Джелешану е помилостив за тебе од сам себе си. Аллах Джелешану е помилостив за нас од наши мајки. Немој да го забораш ова нешто. Треба да учиш некој ајати, треба да учиш некој дуа за да го тргниш ова шубер. А број еден си сам треба да го тргниш ова везвесе. За секоја една работа која ти доаѓа. Да знаеш дека за секоја една работа која ти доаѓа дека те дошептување од шејтан на тебе. Само да те ослаби.
И си ти број еден што треба да го сузбиеш ова шувек е тебе. Друго нешто едно од оружјата, од заврзламите на шејтан е разврат, разголеност. Бено Израил пропадна од сплетките на жените. Имате еден голем хадис, вели пегамбар алейхиссалам, че дојде време кога Аллах џелешану ќе зема 10 добри нешта од дуња. И голем хадис, едно од тие нешта е че ја зема срамот од ке жената. Од ке жената во дуња нема да има срам. И тоа дошло такво време. Денеска наместо ти да се срамиш, наместо ти да се срамиш, ти се срамиш на жена. Не можеш да поминиш покрај улица. Шејтан ова го користи како број еден негово оружје секогаш. Еден верник кој ќе дозволи да разврат и не мора во негова куќа, забрана му е џеннет на неба. Една жена рекол Ибн Теймија која ќе се намирисат излезе за во џамија да прави намаз. Мирис на неа, парфем. Че излезе да прави намаз. Нема намазот да е бит кабул на неа. И ниедно дело се дека не се ватит и не се избајнат во незина куќа да се истргни тој мирис. Зошто секој еден кој ќе мирисат од тој мирис прави зина со неа. Зина на мирис. Ова е зина. Ова многу грешка е. Нажалост и многу браќа не ги знаат овие прописи некои. Многу сестри не ги знаат овие прописи. Го меми личниот опис. Денеска ова стана забрането е за жена да ги трга на незините лакна од незините вежи. Проклети се и таа што ги трга и таа што е тргана. А денеска ова стана мода, види, денеска стана ова мода, машки, го гледаш, ги искувал неговите вежди. Жално. Имаме случај сега во Запад е мода да се пушти брада. Снимаш? Да се пушти брада. Има друга мода, кратки панталони, над глуждови. Ова мода, сега е мода. Нажалост, имаше некој од наши блиски, го праша зошто е брада вака, рече малу суннет, малу мода сега во Западе. Нажалост. И ова што зборувавме за овој разврат, беше ова е опасно оружје кој секој еден треба да внимава на ова нешто. Денеска се повикува на некоја мода, на нешто бон-тон, на нешто модерно, ни со ова мода, што се прави голем разврат. Жената ако покаже некој украс од незино тело, секој еден кој ќе прави зина со око, и таа права зина со него. Ако се намириса таа и помириса тој мирис по улица некој маж, направила зина, или тој направил зина со незината мирис бе. Ибн Теймија рекол за џамија, кога да прави намаз, нема да види кабул намазот и ние да внимаваме се дека не се ради и не се избајна таа жена да замени тој мирис од неја. Ова е ти што и за машки. Пето, разубавување на гревови. Шејтан ќе ти ги разубави на тебе гревовите. Ќе направи ти со гревовите, не да имаш лезер тебе во гревовите. Тој што пијат алкохол има лезер, или ти има лезер во ова нешто. Лезер имат да се мокриш во тебе во твој панталони, да вршиш нужда во твој панталони, имат лезер, да? Имат лезер да убиеш твое дете кога се дрогираш. Има лезер во ова, во гревовите. А најопасно е кога некој гревовите ги земи за ибадет. Правим некој ибадет, нажалост од некој фракции во ден. Шејтан ќе му разубави некој ибадет што нема никаква врска со ислам, што е далеко од ислам и овој ќе се осетви дека прави ибадет. Ова е најлошото. Најлошото кога шејтан ќе му разубави гревот и кога ќе направи гревот во негова глава дека ова е добро дело. Ова е кулминација. Кибар. Друго оружје кој го користи шејтан, кибар. Зошто? Првиот беше што направи кибар. Халектени мине нар, халектени мине тим. Ме створи од оган, него го створи од злато, кибар. Денеска има така, ако му банни носот некој во земја, не го земат да го земат, не го вратат него. Кога се вртите, ни целиот се вртите. Кога ако има некој мискин таму, ако некој е здробен, има не седи со него. Пегамбар алейхиссалам седеше со тие од софата, 70 сахаби, кои беа мискини, кои имаја само по едно одело или по поло одело. И кога пие некој млеко или нешто јадење, сите 70 пие, Пегамбар алейхиссалам последен пиеше.
Ти, брат, ако пиеш од една чаша со еден, тој не сега да пие од истава чаша. Види го, чистотија, Пегамбер сам се 70 скинати луѓе, мискини, пие, последен пиеше Пегамбер сам. Пегамбер сам ја музеше козата, камилата, го спремаше ова нешто. И не се срамеше, немаше кибар за ова нешто. Денеска некој да направи некоја работа за која мислиме дека е нешто ниско, и ако ова за ислам, не сакат да ја направи. Се осетви понижен за ова нешто. Ова не треба да биде вака. Зошто? Кибарџијата е орта ко шејтан. Тој што имат кибар е орта ко шејтан. Прв што се изохоли шејтан. Тие што имат кибар во суден ден ќе бидат, дали Пегамбер само хадис, тие што имат кибар во суден ден ќе бидат проживени како трошки, колку една трошка. Не како Адем алейхиссалам, висина во суден ден, или во џеннет, колку Адем алейхиссалам. Тие ќе бидат проживени како трошка. И во суден ден Пегамбер ќе ги гаде луѓето на нив. Зашто нема да ги гледате. Седом, шејтан те плаши на мене и на тебе со факар, со сиромаштво. Аллах Желешану во милион, не знам, во многу ајати Аллах Желешану вели, во многу ајати, во многу хадиси, куци, Пегамбер сам во хадиси, ни кажува дека да не се плашиме од сиромаштија, шејтан во едно место не плаши со сиромаштија, ние се плашиме од сиромаштија. Ние сме скржави да вложиме нешто во овој ден. Ние сме скржави да издајме садака да дајме. Зели не знам колку плата месечно му е страв да дај садака. Кога дават садака на некој дават пола таму, 5 денари немој да купи ни една кифла. Ако барат од Аллах Желешану бара милиони и милиарди, а садака дават 5 денари. А има можности. Зошто? Шејтан го уплаши со сиромаштија. Мисли дека ќе се осиромаши. Мисли дека ако дај ќе му се намали. Не, ако дај ќе ти се зголеми на тебе. 10, 70 и 700 пати. Ќе ти се врати, да Аллах Желешану гарантира. Ако си верник, треба да имаш иман во ова нешто, да веруваш. Една опасна работа, исто едно од овие оружја негови, е човек да изгуби надеж во Аллаховата милост. Како? Шејтан ќе ти дојде, ти во џеннет? Не можеш ти во џеннет. Ти фалат везвеси, ти не бе. Мискини. Правиш тело, си правил на кој джуна, правиш тело, Аллах, правиш ова, опрости ми, нема да се вратам поише на ова. Ти идеш шејтан, ти си направил ова тело, Аллах ти опрости тебе, не ти опрости, ти го земвиш ова, губиш надеж. И утре пак правиш истиот грев, и пак правиш тело, и шејтан ќе ти не ти е стран, вакви везвеси. Не ти е стран, вчера преше тело од ова, пак падна во ова. Ова се да изгубиш надеж во Аллаховата милост. Ова е најопасно шејтан што може да ти го скрои мене и тебе. Не смеш да губиш. Најлоши луѓе се оние кои губат надеж во Аллахова милост. Велите Аллах: ولا تأسوا من روح الله. Велите Аллах: ولا تأسوا من روح الله إنه لا يأس من روح الله إلا القوم الكافرين. И не губите надеж во Аллаховата милост. Навистина не губит надеж во Аллаховата милост освен куфар. Никој други не губи надеж во Аллаховата милост освен куфар. И немој за тоа да губиш надеж во Аллаховата милост. И на крај ќе спомниме неколку заштити кои можеме да ги правиме за да бидеме заштитени од шејтан. Број 1, често и многу да велиме бисмилла. Кога се облеквиме бисмилла, кога јајме бисмилла, кога излегвиме од дома бисмилла, кога влегвиме, секоја една добра работа за хајр, секоја една добра работа за хајр, бисмилла да почне. Рекол Пегамбер алейхиссалам заштита, шејтан не гледа на нас, ние не го гледаме на него. Ама остур, завеса, перде, ова бисмилла. Кога јајш, ако не речиш бисмилла, седвет со тебе, шејтан и банда неква да јаде со тебе. Ако речиш бисмилла, заштита правиш и не може да дојдат ке тебе. Кога се сретни со твоја жена во постела, бисмилла, ова суннет. Ако не речеш вака, шејтан ќе има сопартништво со вас. И секоја на хајр работа бисмилла, да се научиме често да велиме бисмилла. Ова е заштита помеѓу нас и шејтан. Второ, истиада. Да бараме заштита од Аллах Желешану. Аузу биллахи минеш шејтанир раџим. Кога осетиме специјално некој мес,
Кога осетиме нешто, некоја нервоза, кога осетиме некоја чудно нешто со нас се дешава, аузу биллахи минеш шейтан раджим, како кажа пегамбер алейхи за тој сахаб, кога би рекол аузу биллахи минеш шейтан раджим, ќе му се тргни таа лутина од кај него. Трето, да бидиме секогаш под абдес. Еден верник треба да се труди од сабајле додека легне секогаш да биде под абдес. Кога го насипат абдес, одма да го обнови, иако не е време за намаз. Секогаш да биде под абдес, зашто ова е голема заштита од шејтан, од око и од сихар. Абдес. Број 1 заштита од шејтан, око, сихар. Секогаш да легнеме со абдес. Нов абдес, тази абдес. Има многу фаиде на ова. Иншалlah, во некоја друга прилика за секој едно од овие нешта имат фаиде за ова нешто, корист. Да читаме суре Бекаре хасаден во наша куќа. Суре Бекаре, пегамбер сам вели, куќа во која се чита суре Бекаре, шејтан нема пристап до таа куќа. Немој да се доближи до таа куќа, шејтан. Не, ја брат, ја го остав компјутерот, тој учи, да, компјутерот учи, ама не е теа сунне, не е теа доволна. Добро е. Подобро да учи Куран компјутерот, него да учи нешто друго, ама ти треба да го учи суре Бекаре. Кој го учи суре Бекаре е заштитен тој, негова фамилија и негова куќа, негово богатство од шејтан во тој ден. Да се учит ајатул курси. Да се учит ајатул курси. Хасатен пред спиење. На сабајле и навечер во тие утрински зикрови, ама специјално навечер. Зошто? Се пренесува дека Абу Хурейре, ради Аллаху ан, пегамбер алейхи селам го остави да чуват Бейтул Мал. Имаше некој Бейтул Мал. Една вечер виде како еден стар човек дојде да зема нешто од тој ганимеа, од тој Бейтул Мал. Го фати Абу Хурейре и му рече, сега рече те носам ке пегамбер алейхи селам. Рече немој, јас сум стар човек, имам некои деца мали, мискини, рече. И сакав реко само заниме, ево нема да земам. Ослободи ме, го ослободи. Му кажа на пегамбер алейхи селам, пегамбер алейхи селам ништо не му кажа. Добро си направи. Другава вечер истиот човек повторно го фаштат. Повторно го пуштат со исто оправдување. Третава вечер го фаштат и му вели сега нема спасте, носам ке пегамбер алейхи селам. Му рече ако не ме однесеш ке пегамбер алейхи селам, јани ќе ти кажам нешто што ќе ти биде од голема корист. Кажи, рече кога одиш да легнеш во твоја постела, учи ајатул курсија и никако немој да ти наштети шејтан на тебе, зашто Аллах пуштат еден чувар ке тебе. Кога му кажа на пегамбер алейхи селам следниот ден во сабав, пегамбер алейхи селам му рече Абу Хурейре, дали знаеш кој беше твојот тој, јани зове 3 вечери, кој беше твојот што ти доаѓаше секој ова време. Рече Аллах ва Расул алем. Аллах и неговиот пегамбер знаа. Пегамбер само рече тој беше шејтан. И тоа што ти го кажа е точно. Рече пегамбер сам, тој кажа вистина иако е лажно. Претежно лажите, ама ова што го кажа е вистина. Значи имаат фајде да се учи тајата курсија. Иншаллах Аллах желешан да даде разбирање од овие неколку зборови, да е напредување кој ќе се трудиме да спозниме вистина и да следиме вистина. Не само да спозниме, него да следиме вистина. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم